Председателот Иванов и ова е мое длабоко уверување, го направи овој чекор во интерес на својата земја и во согласност со владењето на правото, што го поддржува, така што сосема го поддржувам, апсолутно го поддржувам во чекорите што ги презеде. Каков е законскиот политичкиот ефект е нешто што не можам да го судам, меѓутоа со текот на времето ќе видиме што ќе се случи, ќе видиме дали тој постапи исправно или не и јасно, по моје мислење, направи вистински чекор во интерес на својата земја, а какви ќе бидат правните и политички ефекти е нешто што ќе го видиме во иднина. Но мора да кажам дека го запознав председателот и сум го сретнал во многу пригоди, знам дека е многу чесен и дека работи во интерес на својата земја. И апсолутно сум сигурен дека ваквата одлука не ја донесол лесно, по долго размислување за последиците ја донесол ваквата одлука и сигурен сум дека одмерил кои се позитивните, а кои се негативните последици и апсолутно сум сигурен дека според него ја донел најдобрата одлука.